Ќе бидат 4 тениски игралишта, спорт на игралиштата ќе има и капуле со посебен административен дел. Според АТП и ВТА стандарди, а 2 од игралиштата ќе може да се користат и во зимскиот период. Дополнително во спортскиот центар ќе има и фитнес центар со на површина од 500 метри квадратни, кој што ќе се употребува како за потребите пред се на професионалните спортски клубови кои што ќе играат тренинзите, кои што ќе играат на преварите и ќе одржуваат тренинзи, така и за комерцијална употреба. Ќе има професионална спортска програма за фитнес, тоа е Сајвекс програмата, а ќе се отвори паралелно со фитнес центарот и мултифункционален простор од 400 метри квадратни за одржување на тренинзи по аеробик, пилатес и буречки спортови. Дополнително на западната страна на платото од спортскиот центар ќе има отворено за прв пат во Македонија брендот Хумел, данскиот бренд Хумел Дој, ќе се отвори продавница за комерцијална продажба на производите. Хотел Русија ќе ги отвори своите врати при крајот на овој месец и сме многу среќни поради тоа за сите свои потенцијални гости, намирници и посетители. Се надеваме, односно типуваме на тоа и сигурни сме дека ќе станеме репрезент на македонскиот, на високиот македонски туризам, како во светот, односно представувајќи со тоа како Македонија, така и Скопје. Главна цел е навистина да се воведе беспрекорна, безусловно квалитетна, високо квалитетна услуга и понуда, па во однос на тоа секој еден наш гостин и посетител да го направиме амбасадор на добар глас како на самиот хотел, така и на градот, така и на Македонија.